Кога кандидатите ќе го добијат гласот од народот, тоа значи дека тие обезбедиле повеќе вкупни гласови од нивниот противник. Но вака не се избира американскиот претседател. Кога основачите на Америка воспоставиле изборни процеси во 1787 година, тие сакале да ја балансираат моќта меѓу државите и да спречат неподобни кандидати да ја превземат функцијата. Изборниот колеж бил создаден како компромис, действувајќи како тампон меѓу изборите и претседателските назначувања. Изборниот колеж моментално има 538 електори, распределени меѓу сите 50 американски држави врз основа на големината на нивните конгресни делегации, кои пак се засноваат главно на населението. Калифорнија, например, има 54 избирачи, додека помалку населениот Вајоминг има само 3. За да стане претседател на кандидатот му треба најмалку 270 гласови на изборниот колеж од вкупно 538. 48 сојузни држави и главниот град Вашингтон имаат систем на кој победникот ги зема сите, така што претседателскиот кандидат со најмногу гласови во таа држава ги добива сите електорски гласови. Две држави, Мејн и Небраска, доделуваат изборни гласови на кандидатот со најмногу гласови во секоја конгресна област, така што исходот може да се подели. Кога станува збор за исходот од изборите во САД, гласањето на национално ниво не е важно. Можно е да се стане претседател дури и со помалку популарни гласови од друг кандидат. Ова се случило 5 пати во историјата. Доналд Трамп стана претседател во 2016-та и покрај тоа што доби 2,9 милиони гласови помалку од Хилари Клинтон. Џорџ Буш пак ја освои Белата куќа во 2000-та и покрај тоа што имаше 540.000 гласови помалку од Ал Гор. Процесот на индиректни избори во Америка е под лупа, а имаше повеќе од 700 предлози за укинување или реформирање на изборниот колеж, но ниту еден не успеа. Веројатно ќе го знаеме следниот претседател веднаш по денот на изборите, но електорите од секоја држава формално ќе гласаат до декември. Иако процесот на изборниот колеж е впишан во уставот, тој вели дека електорите мора да гласат во согласно со гласачите, но крајниот збор сепак е оставен на државите. До сега 90 превртливи електори гласаа за различни претседателски кандидати, иако само еден гласаше за кандидатот на партијата што губи. Ова никогаш не предизвикало проблем, но ја нагласува непредвидливоста и ранливоста на американскиот изборен систем.